Без сомнение, Југославија спаѓа во ред земји со брз развиток на моторизацијата. Во прилог на тоа зборуваат и званишните статистички показатели, према кои бројот на моторните возила во земјата за последните 10 години е зголемен за 6 пати. Секако, овој пораст на сообраќајот, покрај благодетите кои ни ги овозможува, создава и многобројни проблеми кои се манифестираат преку сообраќајните несреќи и кои се секојдневна гледка на нашите патишта. За разминување на овој проблем, најцелисходно и воедно долгорочно решение е развивањето на сообраќајната култура. Токму на овој план големи напори чини Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, преку советите на народна техника, училишните установи, пионерските домови и детските градинки. Овој месец во нашата република се одржаа повеќе манифестации од областта на сообраќајот, по кои беа опфатени младите од 3 до 18 години, кои преку надпревари ги покажаа своите познавања и спретноста во сообраќајот, стекнати во текот на годината. Надпреварите започнаа со нашите најмлади учесници во сообраќајот. На 1 април на градскиот стадион во Скопје по прв пат се одржа надпреварот. Како да се однесувам на улица? На сите градинки кои учествуваа на оваа сообраќајна манифестација ги беа доделени пехари, а малите учесници во своите предградки добија по една од топките со кои беше напишано името на нивниот сакан Тито. Исто така, во почетокот на овој месец, во 8-годишните училишта започнаа надпреварите под името Пионерски семафор, во кои се селектираа најдобрите за понатамочните надпревари. Ние го посетивме 8-годишното училиште Климент Охридски од селото Бутел, Скопско, и го замоливме да ни каже неколку збора за тоа како течат надпреварите водителот на сообраќајната секција, наставникот по автотехничко образование Симеон Петровски. Се сеставте на надпреварот, финалниот надпревар училишен, кој што се во рамките на училишните надпревари, односно надпреварите од пионерски семафор. И ова представува оној дел кој што се опфатен учениците од 6 до 8 одделение. Заедно со овој надпревар уште им се и надпреварите во однос на оценското возење, тестирањето кој што се веќе завршени. Значи ова е финалниот дел од кој што после сумирањето на резултатите ќе треба веќе да се издвои и екипата која што ќе треба да учествува на градските надпревари што треба да се одржи во Скопје на 16 и 17 април. На 16-ти овој месец, изутрина во 8 часот во 8-годишното училиште Колен Делковски во Скопје, започнаа градските надпревари од теоретскиот дел, познавање на правилата и прописите од сообраќајот. По тестирањето, учесниците се закрепнаа со лесен доручек, а потоа со своите велосипеди ги мереа своите сили и спретноста во возење на специјално подготвениот полигон по градскиот парк на ракометното игралиште. Ја морам екипата на основното училиште Климент Охридски населба Буте да се подготви за старт. Бидејќи настапат со следните надпреварувачи, а тој ги носат следните стартни броји. 161 Живковиќ Зоран, 162 Смилевски Орце, 163 Старджуков Драги. Затоа, што им донесува оваа сообраќајна манифестација, говорат неколку мина учесници.
За пионерскиот семафор, учениците од основното училиште Григор Прличев се припремаат во текот на целата учебна година. Денеска се дојдени тука како комплетна екипа да се надпреваруваат и нормално да освојат, ако успеат, и некое место. За нив овој надпревар значи многу, затоа што низ овој надпревар тие добиваат и многу доста познавања од областта на сообраќајот, нормално дека и тоа многу им овозможува полесно и побезбедно да се да си одат низ нашиот град. Јас сум наставник по општо техничко образование, предавам во Владимир Назор. За овие надпревари кои се одржуваат сега, тие се од големо значење за нашите ученици со тоа што тие се збогатуваат со нови знаења и вештини, од друга страна, што тие знаат како да се понашат на самите улици, од како да се заштитат од превозните средства кои секој момент дебнеат врз нашите ученици. За мене овој натпревар игра голема улога во секојдневниот живот, бидејќи со неговата помош, како јас, така и моите соучесници се запознават со сообраќајните правила и можат безбедно и успешно да се движат по улиците. Така, например, секој човек кој ќе излезе се движи слободно, а со помош на овие надпреварувања кои веќе се одржуваат 10 години, им помагаат на малите ученици да станат добри познаватели на сообраќајните правила и правилно да се движат по улиците. Третата претходни на детскиот парк во Скопје, надпреварот продолжи со оценско возење. И покрај тоа што времето не им беше наклонето на надпреварувачите, бидејќи дуваше силен ветер, беа постигнати извонредни резултати. По неколку часа, откако беа сумирани резултатите, се избраа и недобрите кои ќе ги застапуваат своите општини на републичкиот надпревар. Најдобрите учесници од одржаните манифестации Пионерски семафор од 34 општини од нашата република на 23 овој месец се сретнаа на републичкиот надпревар во Берово. Осместувањето и топлиот прием на домаќините, учесниците ги продолжија надпреварите кои исто така се состоеа од два дела: теоретски решавање на тестови од сообраќајните правила и прописи и практичен оценско и спретно возење со велосипед на специјално урбанизирани полигони. Подводните надпревари во пријатна атмосфера беа прогласени победниците. На прво место во екипна конкуренција се пласира екипата од Обштината Центар од Скопје, второто место го завзема Битола, а третото место и припадна на Обштината Газибава исто така од Скопје. По поединачна конкуренција најдобри беа Пепелјуговски Валентин, Деспотовски Джурица, Миновски Милорад и Велјановски Бранко, сите од Скопје. Овие четири момчиња ќе представуваат нашата република на сојузниот надпревар што оваа година ќе се одржи во Варажден од 11 до 13 мај. Голема чест ни причини Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот што годинашниве републички надпревари ги локсират токму во нашето градче Берово. Овие надпревари за самото место представуваат голем празник со тоа што
успеа да окупи голем број млади од поголема возраст, па дури и стари луѓе, заинтересирани за следењето на ваквата манифестација. Со самиот дочек на гостите се почувствува празничното расположение. Децата домакини со големо возбудување ги примија своите другарчиња, надпреварувачи, така да уште во првите моменти се почувствува она близкост, она празнично расположение кое го очекувавме и го добивме. За младите генерации секако оти тоа ќе представува поттик за уште поплодна творечка работа на полето на воспитанието, образованието, а посебно во подигањето на техничката култура на младите. Во годинашните надпревари од материјалите се види дека масовноста беше застапена во максимум. Сите 34 општини од републиката учествуваше со своји комплетни екипи кои во текот на двата дена од надпреварите покажа голема спремност, така да предавачкиот одбор може да биде во целост задоволен како од постигнатите резултати, исто така и од држањето, односот на самите надпреварувачи и од постигнатата воспитна цел, сближување на самите ученици, создавање и изголемување на братството, на близкоста меѓу децата од различни краишта на нашата убава татковина. Јас сум Петковиќ Златко, ученик основна школа Браќа Рибар и Скопја, кој на овом такмичење освоила прво место, мислим, Обштина Центар. И заиста смо на овом такмичењу наишли на зваредно гостопримство, луѓе, домаќини кои су нас примили. То је било толико топло, осећали смо се као код своје куће. Није било ништа што нам нису испунили, било је једно рече изваредно. Наставник сам општетехничког образовања у основној школи Браћа Рибар у Скоплју. Иначе ове године сам водич екипе Центар и Скоплја. Значај саобраћајно-техничке културе, коју ми данас називамо пионирским семафором, има врло велико значење, јер самим тим, ако дијете саобраћајно-технички васпитамо, ми ћемо га научити да у животу неће никада имати последице од саобраћаја. Грозне су последице од саобраћаја и велике су цифре у свакодневном животу дјеце која страдају. Например, последња една саобраћајна несреќа у Сарајеву која ме многу узбудила, где су на пешачком прелазу погинуло троје дјеце, нас обавезује све наставнике, односно менторе, водиче, да у школама у којима радимо обрнемо велику пажњу на саобраћајно-техничку културу дјеце. Саобраћајно-техничка култура не треба само да се започиње са оном дјецом која треба да се изведу на такмичењима, него почев од најнижег узраста може да се почне ако у школама постои и забавиште са предшколским узрастом, па све до осмог разреда. Ја мислим да би то била една саобраћајно-техничка култура где се сва дјеца узимају да се науче прво правилима и прописима у саобраћају, да се науче где и на кое место да прелазе преко улице и пута и на кој начин да прелазе преко улице и пута. Учениците од средните училишта се одржа републичкиот надпревар со браќајно-техничка култура на младите.
Програмата за надпреварите на оваа манифестација е така насочена да развива интерес кај учениците не само за практично запознавање, туку и за теоретско разгледување на одделни проблеми, што придонесува за побезбедно учество на младите во сообраќајот. Сите овие одржани надпревари имаат за цел пошироко да ги ангажираат младите за добивање и проширување на знањата од областта на безбедноста на сообраќајот и сообраќајната култура. Викам се Паски Борче, ученик сум во гимназијата Ацо Русковски во Берово и член сум на екипата на Берово која во годишниот надпревар сообраќајно-техничка култура на младите го освои трето место и јас поединечно имав среќа да го заземам третото место. Веќе имам учествувано на надпреварите Пионерски семафор во основното училиште. И можам да кажам дека Пионерскиот семафор и овој надпревар сообраќајно-техничка култура на младите допринесуваат многу во развојот на денешниот млад човек, првенствено врз неговата сообраќајна култура. Овие надпревари за младите значат доста многу, особено за младите од внатрешноста, кои во својот живот мора да дојдат во поголеми урбанизирани средини, така што овие надпревари имаат голема улога во ова снаоѓање. Учениците од гимназијата Георги Димитров, членови на сообраќајната секција Пристата гимназија, секоја година учествуваат на надпреварите по сообраќај, така и оваа година, и на школските, и на градските, и на републичките надпревари. За голема среќа, оваа година учениците освоија првото републичко место, за кое тие вложија многу труд. Трудот на крајот се исплати со освојувањето на првото место. Подготвувањето на учениците трае подолго време, благодарение и на нивниот голем интерес. Почнува од прва година во гимназијата и продолжува до крајот на четврта година. Спознато е дека ова подготвување на учениците исто така почнува од првото оделение, а оваа година дури и од прешколските установи, за кои годинава се одржаат надпревари и со ученици од тие предшколски установи. Учениците масовно имаат интерес за сообраќајната култура, поаѓајќи од себе, за да дознаа што повеќе за сообраќајот, бидејќи тој денес знаеме колку е развиена секаде, па и во нашата република. Сознаваат прописите, правилата, моторното дело, моралот и етиката во сообраќајот, а покрај тоа еден од интересите кај учениците е и тоа што во иднина знаењата што ги добиваат во секцијата во училиштата ќе им послужат и при полагање на возачките испити. Дека се препреме гимназијата Георги Митров во Скопје. Интересот за сообраќај се јави Камено и што се одделенето во гимназија, така да вена се приключи при сообраќајната секција кој пати во нашата гимназија. Со посетувањето на овие надпревари се дојде со познавање од сообраќајните правила и прописи, така да ми овозможи полагање од сообраќајните правила и прописи, односно за добивање на водачка дозвола која ја добив веднаш по прв пат, односно на најлесен можен начин. Одржувањето на вакви надпревари во Скопје е позитивно, бидејќи младината се здобива со едно општо познавање од сообраќајот, од сообраќајните правила и прописи, односно таа се здобива со искуство едно во учествувањето во сообраќајот, односно и во теоретско и практично искуство. Мислам дека вакви надпревари треба се одржуваат и понатаму и во иднина, со што младината би се здобила со поголемо искуство во сообраќајот.
Во склоп на овие сообраќајни манифестации, овој месец во Тешево, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со педагошките работници од Републиката одржа советување од областта на проблематиката на сообраќајот и изградување на сообраќајната култура на младите. На крајот од емисијава ќе ви дадеме дел од излагањето на Мате Матевски и печатоците од советувањето на Зафи Раговски и Бранка Панева. Со развитакот на патниот сообраќај за нашето современо општество во комплексните сообраќајни услови настана еден нов, доста сложен и тежок проблем, а именно како да се искористат до оптимална можна мерка големите научни и технички достигања во областа на сообраќајот, а истовремено и како да се спречат сообраќајните незгоди, како да се заштитат човечките животи и да се намалат големите материјални штети што секојдневно во сообраќајот им се нанесуваат на поединци и на општеството како целина. Денес, не само кај нас, туку и во целиот свет загрижуваат негативните општествени појави во сообраќајот, заради што на планот на спречување на сообраќајните незгоди и бројот на жртвите во нив да се сведе на минимум се размислува доста сериозно и се преземаат соодветни мерки на остварување на остранување на причините и условите што придонесуваат за настанување на сообраќајните незгоди, а за унапредување на сообраќајот и мерките со цел да се на патишето обезбеди барем колку е можно една оптимална безбедност. На тој план, нашето самоуправно социјалистичко општество вложува значителни напори ова општествено зло да се сведе на што помала мера, а со тоа да се зголеми оптималната сигурност на учесниците во сообраќајот и на нивниот имот. Огромното влијание на развивањето и јакњењето на системот на општествената самозаштита има школите и другите воспитно-образовни институции, во чии наставни програми со законје инкорпорирано и сообраќајното техничко образование и воспитување на децата и младите, затоа што се тие најпогодни медии за развивање на свеста, за развивање и изградување на самозаштитата. За таа цел истите треба постојано да изнајдуваат и применуваат нови облици, форми и методи на сообраќајно техничко воспитување и образование на принципите на општествената самозаштита. Сообраќајното техничкото воспитување треба да се развива и во другите средини, како што се политичките и стручните организации, Југословенската народна армија и територијалната одбрана, како и во средините во кои живеат и работат, за да се постигне поквалитетно ниво на сообраќајната култура на учесниците во сообраќај. Овие ден и пол проведени овдека во овој прекрасен амбиент на Отешево, ни овозможија низ званичните контакти на пленарните седници и во работа на секциите, а исто така и во посебните индивидуални средби, да се здобиеме со многу значајни сознанија за тоа како треба натаму да го развиваме сообраќајно техничкото образование и воспитување, да ги согледаме до сегашните проблеми и да најдеме поадекватни решења за нив. Можам да кажам дека во целиот овој 15-годишен развој може би ниједна воспитно-образовна дејност или подраче немало таква обштествена помош каква што имал во сообраќајно-техничкото образование и воспитување. Благодарение на обштествените фактори, а пред се на Советите за безбедност на сообраќајот, обштински и републичкиот, ние денеска можеме да констатираме дека сме постигнати такви резултати, какви што не би можеле да се замислат ако оваа соработка и овој контакт не би постоела. Посебно треба да се одбележат резултатите што се постигнуваат на надпреварите. Нашите деца, нашите најмлади, нашите основношколци, денеска се спремни да се безбедно вклучат во сообраќајот, тие се во состојба да ги решат сите проблеми што ги наметнува современиот сообраќај на патиштата, на раскрсниците, на уличите и на секаде каде што се движат учениците. Импозантно делува, например, кој ќе видиме на улица сообраќај на патрола од ученици. Импозантно делува кој ќе видиме на улица
млад човек, ученик, кој дава помош на постар човек. Импозантно делува и резултатите постигнати на надпреварите, како на оделенските, обштинските, републичките, па и сојузните. Нашава република на сите овие надпревари, и републички, и сојузни, и меѓународни, има здобиено силна афирмација во однос на познавањето на саобраќајот и на воопшто познавањето на проблематиката од областта на саобраќајно-техничкото воспитание и образование. Ова советување кое доаѓа, кое е трето по ред, верувам, а тоа уверување го здобив лично од овие контакти што ги имаме одека во Тешево, дека во наредниот период ќе се постигнат уште подобри резултати, ќе се прошири застапеноста на саобраќајно-техничкото воспитание и образование, ќе се создадат подобри материјални услови, ќе се формираат нови и кадри кои ќе можат да му дадат поттик на целокупниот овој процес на саобраќајно-техничко воспитание и образование. За прв пат престојувам на едно вакво советување организирано од Републичкиот совет за безбезбедност на сообраќајот на патиштата и многу сум воодушевена од работата која течеше во овие два дена. Во првиот ден беа изнесени реферати и кореферати општо за заштита на нашите деца, немалите во предучилишните установи, како и целата младина. Во вториот ден работата се одвиваше во секции и мислам дека баш што поделување во секции придонесе да се согледаат проблемите поврзани баш во конкретно со работата во која ние делуваме. Нашата секција имаше доста плодна работа со оглед на тоа дека имаше дискутанти кои во својата дискусија изнесоа конкретни предлози на кој по кој па треба да тече понатамошната работа во собраки на техничкото воспитување на нашите најмлади.